Здраво на сите. Моето име е Владислав Великов и јас ќе бидам денешниот предавач. Мислам дека 5 минути беа доволно да нели започнеме. На почетокот имам подготвена презентација, која опфаќа неколку теми кои денеска сакам да ги поминеме, а потоа сум отворен за дискусија во однос на темите соодветно на некоја од категориите што ќе ги сретнете. Доколку има прашања за дека предавам, не е проблем да или најлесно е во чатот да напишете за да можам да видам и да ви одговорам. Нормално очекувам дека Моника ќе ми помогне во однос на евентуални други технички работи за време на вебинарот. Би започнале веднаш, само што host disable participant screen sharing, веројатно ќе ја замолам Моника да ме апгрейдне во... Сега веднаш, само момент. Да. Многу слабо се слушате, појачајте малку. Мислам дека сега можеш да направиш screen share. Би требало да имаш веќе пермисија. Владислав, само тамувам звукот уклучив, а не се слушаш. Има тука шорткат. Значи, да започнеме. Најпрво се заблагодарувам на Институт за комуникацијски студии кој ми ја дадоа довербата за вебинарите во рамки на неделата против лажните вести. И денеска ќе бидам со вас на еден вебинар на темата кој го нарековме биди безбеден онлайн, алатки за детектирање на небезбедни содржини. Планирано е да трае еден час, нормално ќе оставиме на крајот и за дискусија простор и веднаш ќе започнеме со агендата. Агендата се состои од 4 делови кои малку ќе се разликуваат едни од други. Најпрво ќе продискутираме како комуницираме онлайн, потоа ќе земеме малку како да препознаеме небезбедни содржини во сите нивни форми. Ќе се запознаеме може би со некои нови форми на содржини кои досега не сме ги знаеле дека се такви. Потоа ќе видиме сет на алатки со кои можеме да ги искористиме за да детектираме небезбедни содржини. И потоа најмногу ќе обратиме внимание во една тема која за вас е многу нова, меѓутоа многу важна, со оглед на состојбата и ситуацијата која ја нарекуваме новото нормално, а тоа е нешто што го нарекуваме сајбер хигиена и кој ќе ви биде со оглед на нели профилот на учесниците на вебинарот, мислам дека ќе ви биде навистина од корист. Да започнеме со ред. Најпрво би сакала да кажеме збор 2 за темата како комуницираме онлайн и овај диаграм најчисто го прикажува начинот на комуникација. Оно што сите, нели, има 10 нивоа на интимност, односно 10 начини на денешната комуникација. Пред интернетот бевме нова што е прикажано на 10, односно, нели, дискутиравме со луѓето, лице в лице. Потоа се појавија IT технологиите и полека почнавме да користиме различни техники. Едната е видео чат, каде што вие разговарате со еден корисник од другата страна. Секако тука е телефонот кој го има истото, но во аудио форма.
потоа го имате старомодното писмо, кое, нели, сепак дава една дистанца, односно времето потребно да комуникацијата помине од точка X до точка Y. Потоа се појавија инстант месенџерите, кои дозволија да, нели, во скоро реално време си разменувате текстуални пораки меѓу себе. Постојат и SMS пораки, кои луѓе ги користат или се помалку ги користат, но се уште се користат. Имате имејл, каде што е слично како кај пошта од точка 7, работите се само електронски. Повторно, треба малку помалку време за да комуникацијата се оствари, меѓутоа е секогаш во форма на писма. И доаѓаме до трите најчести, кои се почесто се користат денеска, а тоа е прво Facebook Messenger, кој на еден начин не прикажа и не постави целосност на онлайн, односно пораките веднаш ни стигаат најчесто на мобилниот телефон и веднаш сакаме да одговориме, па дури некога што е многу доцна во ноќта. Имате Facebook статус, онда кога вие како личност, како се презентирате пред широк аудиториум на ваши пријатели, пријатели на вашите пријатели или може би секого, и имате, нели, Twitter, каде што е уште по, да речам, анонимно и уште по-деликатно, каде што вие пишувате статуси, а вашите статуси потоа можат да бидат прочитани од било кој на платформата и немате некаква алатка и некаква контрола кој тоа ќе го види. Оно што може да заклучиме од целава слика е состојбата дека како всушност одиме надоле по оваа табела, така сваќаме дека треба да бидеме совесни и така сваќаме дека може би информацијата која ја примаме од другата страна, ако се ставиме од другата страна, предизвикува проблем во однос на дали на таа е на вистина од авторот на содржината и дали на вистина таа може би е вистинска информација или може би е само нешто кое може да предизвика несакани последици и да биде на некој начин лажна вест. Нормално во телефонската, текстуалната комуникација, писмо, имате, нели, начин да бидете сигурни со кого комуницирате, секако и првиот начин лице в лице, меѓутоа како повеќе се изложувате на овие социјални елементи и алатки за колаборација и комуникација, така се потешко е да можете да го најдете, нели, вистинскиот соговорник, односно сте сигурни дека на вистинскиот соговорник му се обраќате. Оно што останува проблем и што затоа и ќе го адресираме конкретно на презентацијата е ефектот на лицето. Вие денеска имате на вебинарот предавач Владислав Видиков, кој, нели, сега го гледате на камера, го слушате на глас и кој веројатно има Facebook профил и веројатно има Twitter акаунт. Проблемот е што вие кога дискутирате на Facebook или на Twitter со некоја личност, кога може би ќе се нарекува Владислав Видиков, исто како мене, немате начин како да потврдите дека на вистина тој Владислав Видиков е Владислав Видиков. И тоа е може би најголемиот проблем кој го имате вие со што го имате на некој начин со таа комуникација на далечина. Доаѓаме до следниот проблем. Колку повеќе сме отворени на, нели, на социјалните мрежи, односно колку повеќе комуницираме по електронски средства, толку почесто можеме да се сретнеме со небезбедни содржини. Македонскиот термин е така, англискиот постојат во повеќе верзии, меѓутоа тоа се содржини кои може би поради својата содржина или поради својата форма задираат, односно делуваат непријатно кон популацијата која ги конзумира. Најтипичен пример на небезбедни содржини, еве сега тука ќе нема по некој распоред, се и можеби најлесно се препознаваат, а тоа е се така наречени лажни вести, а тоа е кога ќе прочитате дека ете наеднаш Владислав Видиков добил лото и тоа е објавено во некој медиум, кој е нели електронски медиум, каде што вие не можете да бидете сигурни, и потоа нели вие ќе му се јавите на сите пријатели на Владислав Видиков да кажете еј, Владислав Видиков доби джекпот на лото. Значи такви лажни вести може да имаат најразлични причини, меѓутоа некогаш е многу тешко да ги разликувате. Од друга страна, лажните вести многу често се проткаени со оваа првата категорија, која денеска ни е малку поважна, а тоа се несоодветните содржини кои може би, соглед на, нели, профилот на денеска присутните, може да бидат во најразлични форми, значи може да бидат несоодветни содржини поради пол, поради возраст, поради политички верувања, поради одредна возрастна категорија, религија, социјални елементи, социолошки елементи, раса и така натака.
Проблемот е што овие две категории постојано се испреплетени меѓу себе и многу често лажните вести се шират, односно прекако лажни вести точно се шират несоодветни содржини. И тоа е еден процес кој е непријатен за повеќе чинители. Прво е непријатен за самите конзументи на едни вакви несоодветни содржини и лажни вести, а тоа е затоа што луѓето едноставно се доведени во заблуда. Вториот проблем кој се случува е што може би задираат во нели политички верувања, возрасна категорија, религија, социјални елементи, раса и така натака, и предизвикуваат потоа социјална нестабилност. И третиот проблем е што веќе истите можат да се да бидат непријатно искористени за еден вид на психички притисок врз можеби поширока или потесна популација. Така доаѓаме до нешто што лично бевме примери дека го слушаме, особено изминатиот период, особено со почетокот на школската година, и можеби оваа година првпат терминот булинг, односно терминот сајбербулинг доби една поинаква форма или поинаква примена, од причина што досега, барем во сите дискусии, во сите предмети, кога зборевме за сајбербулинг, секогаш дискутиравме за сајбербулинг помеѓу ученици, односно помеѓу младинци. Првпат оваа година, морам да признам на изненадување или можеби морам да признам и неочекувано, се случи сајбербулинг во една обратна насока која приметивме, а тоа беше сајбербулинг од учениците кон своите наставници. Тоа беше направено се со цел, претпоставувам, да се демотивираат и се изврши нели психолошки на некој начин притисок, односно кон желбата на учениците на вистина да не учат, односно да имаат помалку часови. Другите два начини во оваа листа на нели вакви проблематични одржини се специфични. Едниот се нарекува македонски рибарење, на англиски му е терминот фишинг, и значи измама, односно обид да бидат од вас одземени корисничките сметки со цел потоа во ваше име да се постираат содржини. И последниот начин е сајбер напади. Тоа е процес кој каде што веќе со цел, со намера се таргетира одреден индивидуа или одреден систем со цел потоа да се искористат добиените податоци за бенефит кон луѓето. Е сега, доаѓаме до моментот кој алатки може да ги искористиме за да детектираме небезбедни содржини. И тука пристапот е различен. Пристапот може да биде на неколку начини. За некои типовите е многу полесно да се изборите, за некои типовите морате повеќе да анализирате. Меѓутоа ќе кажам дека круцијалната задача, извинете, е едукацијата. Значи, едукацијата и во таа насока јас би ви го презентирал, значи првата слика каде што е наменета кон едукација на децата, на конзументите на на можеби нови несакани содржини. И тука е важно да имате на повеќе нивоа, ќе го искористуваме овој инфографик од УНИЦЕФ, доста познат, доста прифатен низ јавноста, каде што сакате да на некој начин им покажете на децата дека неминовен е процесот, дека они се повеќе онлайн и се повеќе се онлайн, и тоа ги прави многу поранливи на несоодветни содржини. И затоа е многу важно да имате, значи да имате ситуација каде што имате една отворена комуникација со децата, дали тоа станува збор за семејството, дали тоа станува збор за односот во училиштето, односно сега веќе нели онлайн како наставник и ученик, односно наставник и клас. И дека треба да се охрабруваат некакви онлайн навики кои
за нас се малку можеби непознати и можеби малку дури страшни. Например, еден типичен пример е каде што, например, имате одредени игри во рамките на семејството или во рамките на училиштето или во рамките на слободното време, кое ќе ги натера сите учесници целосно онлайн да комуницираат со цел да се изградат овие односи на еден начин кој ќе ги направи децата и да бидат безбедни меѓу себе и кон своите наставници. Е, сега, во вториот дел, одиме до на пострашната форма на лажни вести, а тоа е кога работите може би се презентирани како нереални. Тука, значи, ќе се искористиме со овој еден многу интересен графикон, кој е основа како се детектираат лажните вести. Значи, гледате на сликата, се почнува со еден настан, горе во левата страна, и кој потоа, нели, за кој настан личноста природно гради мислење. Е, сега, секогаш настанот и мислењето, човечкиот организам го перцепира, односно тоа е, нели, начинот, перцепцијата на човекот, и доколку, например, оваа личност е новинар, сега треба истата таа да ја пренесе кон другите личности. И многу е важно да неговата перцепција биде што е можно поблиску до реалноста на настанот и истата со помошно аудио, визуелно и нели текстуално да ја пренесе така, значи да ги искористи истите слики за да се добие што е можно повеќе пореален пренос. Е, сега, што може да се случи? Може да се случи ова што гледате во втората и во третата колона, значи за еден изнапад поради причина, односно една погрешна перцепција, може да се случи да се добие погрешна интерпретација. Тоа е полесната верзија, односно полесното сценарио. Потешкото сценарио е кога во овој процес намерно личноста врши модификации со цел да влијае на пренесената информација и потоа таа информација ја презентира и таа може да предизвика потоа променета перцепција кај обичните восприемачи на дискусијата. Како се бориме со ваквите случаи? Значи, прво се бориме со оно што се викаат, што го викаат англичаните reality check, односно проверка на реалноста, односно треба сами себе со своето знаење и со својата перцепција да се запрашаме дали ова што го читаме е реално. Например, ако ви кажам дека прасињата летаат, повеќето од вас ќе бидат свесни дека едноставно тоа не е можно, значи се кочи со законите на физиката и биологијата. Или ако ви кажам дека можеме да одиме на Марс без вселенско, нели без такво специјално дело, ќе биде исто така, нели тоа се кочи со други закони на физиката и биологијата. Е, сега, некогаш модификацијата на информациите е малку поблага и тоа прави сепак проверката за реалноста да ви даде за фидбек дека навистина може би ова се случило. За жал, имавме еден многу непријатен пример на оваа тема пред минатата недела, кога се случи една трагична ситуација да биде погрешно пренесена од медиумите и луѓето погрешно да реагираат на настанот, па дури вечерта, да речеме, се расконча ситуациите и тука де факто мораме сериозно да користиме посебни алатки или посебни организации чија главна цел е проверка на фактите и борбата со овие така наречени веќе лажни вести. Овде ви ги презентирам македонските проекти на лажни вести кои постојат и кои биле активни изминатиот период со цел да се и го споделувам еден подсетник за проверка на факти, кој е едно прекрасно и добро PDF здание. Чекайте момент, нешто се гледам дека има проблем со звукот. Само момент да видиме што е. Ај, ќе сме на микрофон. Дали сега се случаме подобро?
Да. Во ред, ви благодарам за фидбекот. Значи, станува збор за една публикација која навистина може да помогне во однос на како би ги проверувале фактите со различните алатки. На крај имаме и една, можеби најспецифична состојба, а тоа е борбата со лажните фотографии. Ова се појави изминатиот период прво секаде на светот, меѓутоа почна да се појавува и кај нас. И се сведува на фактот што во пренесување на вести имате ситуација кога новинарот или човекот што го пишува текстот зема фотографија која воопшто нема врска со настанот и истата ја става како дел од случајот од настанот и потоа врз база на првичната фотографија вие во старт нели човековото тело полесно го приема слики од текст, страшната фотографија предизвикува кај вас еден восташувачки ефект на згрозување, страф и така натака. Слично е како она кога вие ќе налетате на некаков наслов, насловот нема ништо повеќе, току фенси, елегантен начин да ве натера да влезете, да кликнете, да прочитате нешто, меѓутоа потоа кога ќе влезете во текстот, ќе видите дека во текстот воопшто нема содржина од она што го видовте во насловот. Кај насловите е многу полесно да го детектирате проблемот, кај сликите е малку поспецифично и затоа повеќето светски сервиси започнаа со специјални, да речам, алатки кои овозможуваат во својата база, затоа најчесто е најкарактеричен Google, кој ви дозволува во својата база на слики кои он ги сретнал на интернет, обратно да пребарат, односно да аплодирате вие ваша слика од вашиот компјутер и таа слика Google да ја побара во својата база и да каже дека баш сликава вие што сте аплодирали или слично на неа се сретнала таму и таму на тие и тие сајтови со таа и таа, со тој и тој контекст. И на тој начин, да речеме, ако јас сега објавам една гужва во еден град и кажам ова е центарот на Скопје, аз земам, да речеме, слика од Нјујорк, нели веднаш ќе може вие да детектирате дека сликава не е од Скопје, ова е Нјујорк и дека ова веројатно е лажна вест и целта е да поинаку се восприема истата. Тоа е најдоле на оваа, значи тоа е еден support article, односно една поддршка како можете да го користите веб срч, односно алатката за пребарување стандардна на Google што сите ја користиме, но во една така наречена reverse image search, односно обратната верзија. Не пишувате клучни зборови за да добиете слики, него на Google му давате слика и он ти кажува слични слики на неа, каде се среќаваат и со која насока. Тука некако го завршуваме овој основниот дел на нели безбедни содржини. Би евентуално ви бе прашал доколку во овој дел ова е попознатата теорија, имате некои прашања, можеме сега да ги дискутираме, но ако нема некакви интервентни прашања, ја би преминал на вториот дел, понов дел, непознат веројатно за повеќето од вас, меѓутоа многу важен во овој период од како работите се стремат кон онлайн, а тоа е темата на сајберхигиена. Бидејќи во чатот не видов дека има дискусија, ќе пројдеме на делот сајберхигиена. Прво, нормално е за повеќето од вас ова е нова тема и нели потребно исто да дефинираме и да видиме дека всушност ова е нешто што може би го правиме свесно или несвесно веќе некое време, но сега сега ќе му даеме форма. Значи, сајберхигиената е процес, односно представува воспоставување и одржување на сигурноста на поединецот. Тоа е онлайн аналогија на личната хигиена, која треба да овозможи ги офаќа секојдневните навики и повремени проверки и општо однесување потребите за потребно за вашето онлайн здравје, односно безбедност на корисникот. Кога ќе речеме овде корисник, ја сваќаме на најопштата форма, односно секојдневното наше користење на било каква електронска алатка, мобилен телефон, компјутер, таблет или било каков сервис за електронска размена податоци, имејл, чат, Facebook, Instagram, Twitter, Microsoft Teams, платформа за учење и така натака.
Ова типично вклучува по дефиниција нормално неограничено користење на огнен зид, ажурирање на вирусни дефиниции, извршување на безбедносни сканирања, избор и одржување на лозинки, ажурирање на софтвер, правење на резервни копии и обезбедување на лични податоци. За нас како обични корисници, односно како секојдневен корисник, не интересира само еден помал дел од сите овие работи, меѓутоа сепак е дел од нив ќе ги продискутираме, значи со цел да би овозможиме по-добро разбирање на тематиката. Она што таргетираме е, сакаме да го спречиме, она што се нарекува фишинг, вибарење, што на англиски нели е дефинирано како обид да би се украа платоците. Еве ја дефиницијата, значи, измамите со фишинг представуваат обид за измена на луѓето да дадат информации за своите лозинки, банкарски сметки, броеви на кредитни картички со помош на имейл пораки кои лажно тврдат дека потекнуваат од сигурен избор. Ќе ви дадам еден пример. Фишинг нападите обично се испраќаат до огромен број случајни имейл адреси. Фишингот представува голема закана на организации, меѓутоа и лична закана. Сигурен сум дека кога ќе ви го прочитам ова и кога ќе ве запрашам во вашето имейл сандаче, сигурно барем еднаш дневно сте добиле некаква порака која ви презентирала дека нешто треба да направите и која ви делувала сомнителна. Хакираните информации потоа се користат за пристап до вашите сметки, или може да резултираат со кражба на вашиот идентитет и дури финансиски загуби. Еве како изгледа една фишинг. Ова е англиски, меѓутоа потоа ќе сум сигурен дека најдеме македонски примери. Добивате имейл во доцните часови, гледате во 3 часа и 2 минути. Добива Тамара Тодевска, нашата јавна личност, каде што сабјектот на пораката е трето предупредување и каде што гледате во една порака се гледа дека се некој Cyber Police Department од Интерпол открил вируси на вашиот компјутер и ве поканува веднаш да бидете додите таму и за тоа треба да кажете. Меѓутоа што треба? Треба да кликнете на оваа адреса и таа адреса гледате некаков линк и веројатно од вас ќе побара некои податоци. Токму тука е моментот кога вие несвесно у паника гледајќи го овој така наведен важен мејл ќе направите грешка. Е сега не е ова страшно да се детектира дека е проблем, ако обратите внимание на некои факти, кои сега јас ќе би ги означам тука со знаменца, чисто да видите. Прво, гледате дека from полево е чудно, interpol.org не е Interpol. Од друга страна, јас колку што знам, во нашава држава, главен и одговорен како за вакви ситуации е Министерството за внатрешни работи, па не би требало вие да добиете мејл од Interpol. Гледате дека секогаш оваа порака е пратена во многу непријатно време, гледате во 3 часот изутрина, така да кога ќе ја види Тамара Сабајлето во 7, дека времето ќе биде видно поминато. Гледате дека некако е чудно, бидејќи трето предупредување, првото и второто ги нема, и потоа гледате, се обраќа до вас, до вашиот юзернем, до мејло, значи сепак не знае дека ви сте Тамара. Гледа од вас веднаш во јануари, значи онаа врска помеѓу вас ви го праќаат ова во понеделник, рано наутро, вие ќе видите вторник, што е јануари 16, а тоа е нели наредниот ден, истиот ден. Гледате дека се има некаков атачмент кој веројатно содржи вирус. Гледате дека од вас се бара итно да одговорите до крајот на јануари 15, вие го добивте многу доцна, значи е проблематично, сака да ви предизвика притисок. И гледате дека од вас се бара да кажете алтернативна имейл адреса, што е чудно, ако не ви ја знаат оваа имейл адреса, зашто би ја побарале алтернативната, мобилен телефон, исто така, чуден податок што би им требало, и дека тука ви се закануваат со законот, и секако гледате има некој атачмент кој е чуден, и може би ова е најинтересниот дел, ова делува како некој Джон, кој има нешто што се вика Cyber Police, значи не е ни Cyber. Ако внимавате на овие основни начела, би требало ваквите мелови лесно ги детектирате. За Македонија знам и повеќето од вас веројатно го виделе, имаше вакви мелови од банки кои каде што злонамерници испраќаа пораки до вас, каде што се представува дека од во име на банките кои делуваа на македонски јазик и кои беа атачменти, дури случајно имам во еден од моите имейл сандачиња пред некое време ваква слична порака која содржеше фајл
кој нормално беше со злонаверна содржина. Ке го кажеме типичниот пример зашто е ова опасно. А тоа е, ова сите го знаете, не знам колку од вас некогаш слушнале, меѓутоа, ова е случајот на најпознатото фиширање и е поврзано со она што пота излезе како сериозен лик на информации, а тоа е Џон Подеста, главниот за PR маркетинг на војната. Шо е фишинг? Мислиш рибарење? Не е фишинг рибарење. Џон Подеста. Фишинг е рибарење, баш тоа. Ама значи, не е тоа. Заштита на податоци може некој лажало. Значи, ве молам сега на крај ке дискутирам бешањето. Еве како се случило, јас ке ви ја раскажам приказната за Џон Подеста. Џон Подеста добил имејл, како на сликата, каде што во име на Google некој кажува дека познале пасвордот и презентирале соодветно слика која делува исто како реалната слика на Gmail, односно Google во тоа време за вакви лажни пасворди. Гледате на сликата, црвено, горе лого на Google, штит, црвено, некој го има вашиот пасворд, здраво Џон, некој го искористил вашиот пасворд да се најави на твојата имейл адреса, се случува во 19 март, IP адресата е од Украина, Google го спречи вашиот обид, но вие треба да го смените пасвордот и гледате едно плаво поле, каде што имате link change password. Парите, ја читам. И нормално Џон потликнал на тоа, кликнал на врската и ја променил својата лозинка, или барем така поверувал. Меѓутоа, наместо тоа, тој му ја дал својата оригинална Google лозинка на Fancy Bear, познат хакер, и потоа неговите имейл пораки почнаа да се појавуваат на WikiLeaks во почетокот на октомври. Значи, со тоа што ви беше му била презентирана страна, која изгледала исто како нели промена на лозинка, од која вас побарала да нели дадете стара лозинка и да ставите две нови лозинки, вие натацна на злонамерникот сте им ги дале. Сте им ги дале платоците. Ова многу често ни се случува во Македонија и во државни институции и во приватни институции, затоа што не обраќаме секогаш доволно внимание каде сакаме да ги оставиме податоците. Генерално, на пример, како и во случајот преходно со сајбер пораката, никој од вас не сака да ви побара податоци, односно на МВР нема потреба од ваша алтернативна имейл адреса и мобилен телефон, МВР ќе ви прати нели покана за распит дома на домашна адреса, исто како што банката никогаш нема да ви прати атачмент по кој повторно од вас ќе побара да пополнувате одделени податоци и потоа да ги доставите на некоја друга адреса, се со цел да бидат исте дознае. Има некои, значи, различни видови каде што се обидувате да ги податоците. Еве ви примери, ве молам пратите ги сите такс документи на Том Храуд од Стратегис Такс Консалтант, ојави го стави во CC, ви требаат овие документи, затоа што имаме наредба од бордот на директори, ве молам гледайте го веднаш и затоа што касниме, осекајте оној тајм кранч, односно на чувството за итност, е тоа што се случило. Што во овој случај се случува? Во CC всушност не е вистинскиот Том Хелд од соодветната компанија, туку е друг злонамерник која маскирал својата имейл адреса и всушност вие како вработен во една организација која ќе добиете од целот оваква еден имейл, веднаш ќе побрзате, ќе стиснете reply to all и на дечково тука у CC ќе му ги испратите сите податоци и V2 такс документите се како сите од УИП кај нас и веднаш на рака на таца ќе ми дадете платоците. Зошто ова функционира? Ова функционира повеќе причини. Основното е недоволното познавање информации за компјутерските системи и безбедностните индикатори. Односно, голем дел од корисниците не ја разбираат синтаксата на доменските имиња и не разликуваат различни злонамерни URL. Друга работа е визуелната измама, значи совршено копирање на сликите и логовата. И другото, најстрашното, третото е едно така наречено ограничено внимание. Значи, корисниците не успеваат да ги забележуваат безбедностните индикатори или пак нивното отсуство го прават она по некоја глобална дефиниција и колку повеќе вниманието им е нарушено, толку нивниот фокус и можноста за препознавање на овие ефекти опаѓа и на крајот ја правите грешка.
Како може да се заштитиме од ова? Основно е да се едуцираме и да внимаваме. И основно е да се осигураме дека имаме безбедни лозинки. Која ќе речеме безбедни лозинки, јас секогаш кажувам една, ја користам ба една слика, случајно сме нашол, и кажувам која безбедна, која корисничка, која лозинка е безбедна и кои карактеристики треба да бидат безбедни лозинки. Значи, се очекува да бидат долги, 12 знаци, да бидат уникатни, да бидат никогаш да не ги споделувате со никого и од време на време да ги менјате. Е сега, која ќе речеме уникатни или јаки, мораме да кажеме на една појава што се случува многу често. Тоа е од причина што корисниците имаат проблем да ја запомнат лозинката, а лозинката ја прават во форма која може директно да се поврзе со нив. Например, многу би било непрактично ако јас мојата лозинка ја базирам на било што поврзано со моето име, моето презиме, мојот датум на раѓање, моите родители, другари, името на кучето и така натака, и така натака, бидејќи тоа се нешта кои можам лесно да ги дознам за друга личност и на тој начин можам да едноставно креирам слаба лозинка. Ова е малку тешко во модерно време бидејќи треба да памтите повеќе лозинки за повеќе сервиси. Тука обично корисниците, односно луѓето прават два пристапи. Едниот пристап е дека ја користат едната лозинка секаде, мислат дека таа е доволно безбедна, доволно јака, и потоа ја користат истата. Тука е голем ризикот дека доколку ви пробијат еднаш, ви ја пробијат лозинката на едно место поради ваша грешка или не де Боже поради проблем на другата страна на безбедносниот систем, имате многу малку време и на некој начин натацнат ги имаат податоци. Други сервиси, а другиот начин е да правите лозинка поврзана за секој сервис, но тука треба од вас дополнителен напор и дополнителен план како ќе најдете начин како да ги запомните и како ќе ги користите овие лозинки, бидејќи во еден момент стварно ако имате 100 сервиса, треба да запамтите 100 лозинки, едноставно ќе ги заборавате. Основните насоки за лозинките се следниве. Јака лозинка, содржи 12 знака, вклучува големи и мали букви, броеви и симболи. Се состои од помалку популарни фрази кои што некои букви се заменети со симболи. Слаба лозинка се состои само од една компонента, од лични податоци, од соседни бројки и лозинки. Постојат посебни системи кои ви овозможуваат да генерирате едни вакви лозинки, еве еден таков се нарекува LastPass, кој ќе ви даде гледате многу солидна лозинка која ќе има соодветна должина и соодветно ќе ги содржи сите работи. Нормално оваква една лозинка реално тешко би ја запомнил било кој и затоа треба да имате начин како ќе ги чувате. Постојат наменски софтвери. Е сега, ако тргнеме по таа анекдота дека користиме една сметка било каде, на интернет постои еден сервис кој е многу познат и кој функционира на принципот на собирање на истекување на податоци објавени јавно или кои они ги добиле, каде што се поврзува одредена имејл адреса со одредена лозинка. Например, имаше проблем со Yahoo, и сега изтекува 200.000 имејлови, 200.000 пасворди, и тоа е ставено во база. Од вас гледате на сајтов, се бара да го внесете вашето имејл, да внесете вашето имејл адреса. Зошто вашето имејл адреса? Во повеќето сервиси кои ги користите, Gmail, Facebook, Instagram, главниот индикатор на вашето корисничко име е имејл адресата. И потоа они ќе проверат во својата база и доколку ја најдат таа имејл адреса, ќе ви кажат дека истата се наоѓа во базата и во која база се наоѓа. Ова може да го пробате и соодветно на тоа да знаете дека можеби е добро лозинката која користите на едно место или на секаде истата да ја промените бидејќи веќе јавно протекла во јавност и тоа значи дека некој злонамерник може да проба да се најави доколку сака со таа лозинка на вашиот акаунт. Ова е особено препорачливо за оние корисници кои имаат една лозинка за секаде, затоа што некогаш може би заборавиле, наверно, карикирам, користиме некој стар сервис на Hotmail, Hotmail го затворил сервисот, меѓутоа податоците некогаш протекле, и со тоа што некогаш протекле, и злонамерниците, ама и оваа база од HaveIPwned ги имаат, и тоа значи дека лесно може да ја погодат, особено што обично, кога поминува време, години и години, месеци и месеци, овие сервиси што сме прекинали да ги користиме, забораваме дека сме ги користеле и дека сме ставиле некоја лозинка, иако е истата, лесно ќе ни ја погодат. Мој совет е во
оваа насока дека доколку завршите со користење некој сервис, треба да побарате опција да го затворите акаунтот, односно сметката на тој сервис. Повеќето од нив тоа го нудат, со цел едноставно да ја исклучите можноста едноставно да заборавите дека негде некаде таму комбинацијата на вашата имејл адреса и некоја лозинка останала во нечија база која можеби потоа може да биде откриена на интернет. Еве адресата и доле напишана, значи е haveibeenpwned.com, содржи многу огромен број, значи и треба да провери секој, препорачувам. Оно што треба бидете свесни, дека доколку ви каже дека негде ја нашла вашата имејл адреса, посекако ќе треба да менувате и да ќе ви каже каде е најдена и да смените пасворди, меѓутоа не смеете да бидете комотни доколку добиете одговор дека вашата имејл адреса не фигурира во базата нивна. Тоа значи дека до моментот не протекли информации со вашата имејл адреса, меѓутоа доколку вие не знам, лозинката едноставна, треба да се водиме по началата и треба да ја смени. Менувањето на лозинки некогаш е долг процес, некогаш е процес кој трае и кој зема доста време, меѓутоа препорачливо е сепак да внимаваме на тоа, затоа што тука е можеби најголемиот ризик и во случајот на рибарење, односно фишинг, но и во случајот на тоа лозинката да ви биде лесно погодена. Зошто е тоа важно? Имате пример, знаете, едно електронско банкарство, некој може би ќе си префрли пари на негова сметка и ќе злоупотреби, некој може да постира на Facebook во ваше име, некој може да тотално ви ги заземе групите на Facebook или да ви ги избише акаунтот, да ви ги избише сите файлови на Dropbox и така натака и така натака и така натака. Повеќето од вас дури кои користат Android телефон, па и Apple, значи кај Apple истото, не се свесни дека веќе имате на многу важна сметка која е директно поврзана со сите ваши телефони, а тоа е вашата Google, односно значи Google Play Store, односно вашата Google сметка, која меѓу другото дава нели имејл адреса, простор, фотографии и така натака. И луѓе некогаш за жал забораваа дека таа лозинка треба да биде доволно безбедна, па ставаат многу едноставни лозинки и потоа мистериозно во користењето на телефон се во ситуација да ги изгубат адресарот, сите имејл пораки, слики и дури да им бидат заклучени мобилните телефони. Или во нивно име некој да купува апликации и така натака и така натака. Слично е и со другите социјални медиуми. Значи, јас не можам да се дозволам некој да ми го пробие мојот Twitter акаунт, по причина што нели самото постирање во мое име на некакви ставови, содржини може да предизвика лоша реакција од нели од публиката и секако на крајот на денот непријатности кон мене лично. Така да многу е важно да бидете безбедни. Има уште еден проблем кој исто така не го знаеме здраво за готово, а тоа е како се организираме за сајбер хигиена во однос на нашето организирање. Ова се основните работи, значи треба да журирате софтвер, вклучително антивирус, не треба користите кракирани пиратски програми, треба да пазите од USB уреди и треба да внимавате со вашите мобилни телефони и на крајот на денот секој од вас треба да има една политика на чист екран. Накратко ќе ги продискутирам и нив. Прво за ризикот од USB уреди, одите на улица и наоѓате на убав USB од 32 гига, што убаво, пресрекно и не повеќето од нас рефлексно ќе земат и ќе го стават по својот компјутер да видат што има. Со самото тоа, реално ризикуваат да инсталираат некаков вирус или некаков злонамерен софтвер на неговиот уред. Истото може да ви се случи, исто тоа кога колегата на кој му е празна батеријата, ќе ве замоли да го попуните неговиот мобилен телефон, со тоа што на USB-то на вашиот компјутер, повеќето мобилни телефони се направени, се приклучуваат како уреди кон компјутерот, има ризик и за телефонот и за компјутерот од двете насоки. Истото е во хигиената за мобилни уреди, значи не сакате да имате милион апликации во мобилниот, сакате да користите само апликации на кои верувате, апликации на кои јавноста им верува, значи сакате Facebook со Facebook Messenger направени од Facebook, не сакате на пример некаква торч апликација која ќе ја инсталирате, ќе ви ги побара сите пермисии, вклучително и вашиот именик и без вие да знаете дека комплетно вашиот именик ќе го прати некаде на непозната локација со сите ваши контакти. Така да, нели, ако стандардно имате торч во телефонот како вградена функција, што сите нови телефони имаат како светилка, нема потреба да инсталирате едно пет апликации за светилка,
или не знам 5 апликации за откривање на именици или некои такви функционалности кои всушност не би го помагаат животот, него напротив би го загрозуваат и да ја нарушуваат вашата сайбер хигиена. Работната површина ќе дискутираме на следната слика. Но преходно ќе дискутираме за некои други работи, а тоа е дека треба да пазиме што ќе ставаме на социјални медиуми. Ова е една многу интересна тема, јас ја кажувам што ќе поставите онлайн за секогаш што останува онлайн. Треба да пазите со јавни Wi-Fi и Wi-Fi хотспоти. Некако во зажал во Македонија се воспостави политика дека иако луѓето имаат доволно 4G сообраќај во својата мобилна преплата, сакаат секогаш да се закачени на Wi-Fi, па влегуваат во кафичи, во ресторани, по домови на луѓе и бараат да им се приклучат на Wi-Fi мрежата. Проблемот е што можеби Wi-Fi мрежата не се представува таа како што е, па вие се закачувате на нека друга Wi-Fi мрежа каде што можеби некој врши нешто врз вашите податоци. И мора да пазиме една новост, се вика интернет на нештата или Internet of Things. Повеќето од вас веќе можеби имаат климатизери кои имаат Wi-Fi контрола. Јас, например, дури и болен од дома што го имам, има Wi-Fi контрола, па ми кажува дали е загрејан, дали е вклучен, дали е исклучен. И јас не би се чувствувал пријатно ако знам дека некој може без ја да знам да го пали или да го гаси климатизерот или да го пали или да го гаси мојот болјар. Или нели гаражната врата или некој или портата влезна или можеби да ја отклучи вратата и така натака. Треба да бидеме свесни дека имаме ризици од такви уреди кои навидум многу ни го помагаат животот, меѓутоа треба да бидеме свесни за ризикот доколку некој заземе контрола од нив, дека може да има несакани последици. Замислете, вие инсталирате паметна врата да влезете дома, таква модерна, сейф, блиндор, и потоа, после два дена, од некоја причина, некој злонамерник ви го спречи пристапот и вие не можете да се внесете дома, иако нели со вас го носите клучот, односно мобилниот телефон. Така да треба да се има визија и за такви работи кои ги ставиме здраво за готово. Ја искрено, иако имам Wi-Fi на бојерот, не би сакал да биде приклучен никогаш на Wi-Fi од стравот дека нели истиот може би ќе биде упорен, изгасен или што ја знам од некоја друго лице. Еве еден типичен пример на нешто, ја го викам безбедносно работно место, пронајди го на тапникот. Ова е стандардно работно место во Македонија, веројатно за половина од нас. Изгледа вака. Гледате како фино се и гледате дека има многу проблеми. Гледате дека имате новчани, кредитна картичка, USB, паспорт на екран, инбоксот е отворен, клучевите, горе таму сефот е отворен, материјалите се фрлени, торбата, лаптопот е на апанса, тетратката во која има некои работи. Односно, ако погледнете, сите овие означени работи се работи кои вие со кој вие ризикувате да ја нарушите безбедност на ваша личност, на однос на податоци или на ваши на луѓе со кои комуницирате и работите. Значи, ова не треба да изгледа вака и очигледно е дека треба да биде малку посредено. Особено е важно делот со четворка и петка, односно она стандардна ситуација кога лозинката за пристап на вашата на вашите сметки, бидејќи се тешки за памтење, се наоѓаат на фино жолто лифче на мониторот. Е, сега, ете, правиме што правиме и внимаваме, меѓутоа, на вистина може да се случи да ја хакираат имел сметката. Што треба да направиме доколку ни ја хакираат имел сметката? Прво треба да го препознаеме тоа. Има неколку знаци дека сметката ви е хакирана. Прво, не може да се најавите, ви ја променили лозинката. Второ, имате некои чудни пораки во Send фолдерот. Ви доаѓаат некои пораки дека треба да се ресетира лозинката. Имате поплаки од луѓе со кои комуницирате дека праќате некакви глупости или некои чудни IP адреси уреди прелистуваш се јавуваат. Што треба да правите во тој случај? Основно што треба да правите е да не паничите. Значи треба да размислите, да видите што треба, треба соодветно да размислите кога последен пат ситуацијата била нормална за да го употребите временскиот лимит и потоа да побарате стручна помош од вашиот колега кој може би има поголеми IT знаење, одговорниот администратор во институцијата доколку станува збор за институционален проблем со цел да нели се спречи работата. Не треба да правите панични потези, бидејќи можете прво дополнително да сгрешите, а второ може да уништите дел од можностите да работата брзо ја нормализират.
И за крај, уште една финеса, од која убаво ви исплаши со сите овие работи за лозинките, а тоа е обезбедување на комуникација и кореспонденција. Како не зафати корона кризата, така се повеќе слушнав се дека луѓето мора да работат од дома, така се повеќе се спомнува една дефиниција, еден термин, нарекува VPN, што означува виртуелна приватна мрежа, и која треба да представува шифриран тунел помеѓу два уреди кои се обезбедени соодветно на безбеден приватен начин. Идејата е ова, дека вие од дома преку безбедниот тунел одите на интернет или пристапувате до вашите работни задачи и при тоа хакерот е спречен во истото. Меѓутоа, треба да внимавате, бидејќи VPN се користи и во ситуација кога вие сакате практично да користите услуги кои можеби не ви се достапни. Ова многу често се случува со Netflix, кога вие сакате да гледате Netflix во некоја друга држава и закупувате VPN, односно користите апликации со кои ви овозможува да се представувате дека патувате, односно сте во друга држава. Еве 9 популярни VPN сервиси кои веројатно ги користите, кои се бесплатни, но се бесплатни бидејќи собираат за вас сите се што поминува низ нивните сервери од претходната слика и тие податоци потоа ги продаваат. Така да со цената на ваш нови бесплатен VPN вие плаќате со тоа што на тацна им ги давате сите податоци. Значи тука може да бидат пораки, имејл, слики, дури пристап до вашиот компјутер. Така да навистина доколку користите некој од овие сервиси, сериозно треба да размислите и треба да престанете да го правите тоа во интерес на заштита на вашите лични податоци. Но има и еден друг проблем. И сега ќе ви го прикажам. Ова се 4 икони на 4 познати чат. Првиот е Facebook Messenger. Препоставам дека ако ве прашам и анкетирам, ќе сите ќе се согласите кога користите. Вториот е Viber, третиот е WhatsApp, четвртиот е Telegram. Сите се многу популярни, меѓутоа сите имаат проблеми. Ќе започнеме со Messenger и со една многу страшна работа што јас за жал ја открив по својата лична кожа. А тоа е дека Messenger во чатот и преку апликацијата и преку веб ги следи сите податоци за ваши маркетиншки цели. Дури до ниво со кое никогаш немојте да пишувате телефонски број на некој друг во Messenger. Јас по Messenger прати телефонски број до една личност за која сум сигурен дека не беше достапна. Истата таа личност потоа почна да добива повици за маркетинг. И тоа повици за на маркетинг, кои дури беа поврзани со она што он го пишуваше на месенџер и поврзано со трансмит, значи англиско говорно подкачи. Така да повеќето од вас ви се случило да пребарувате, например, машина за прање кафе и потоа во спонзор спот постојано да дури да дискутирате со вашите колеги дека ете во приватен чат дека сакате да купите неспресо машина или Dolce Gusto или и потоа ќе видите дека спонзор спот постојано ќе ви излегуваат такви постови поврзани со она за кое сте дискутирали. За Viber велат дека е безбеден, меѓутоа дел од серверите се сместени во Руската Федерација, што станува дека можеби можат да бидат декриптирани податоците разменети од страна на некои лица. Кај WhatsApp, англиски продукт наводно, меѓутоа постојат веродостојни извештаи за замена на клучевите за шифрирање од страна на трети лица и можно да се блокира програмата во некои земји. И проблемот со Telegram, кој сите викаат дека е најбезбеден, меѓутоа е најбезбеден само во така наречен secret chat режим, има проблем, оваа програма не е достапна, низиниот код не е достапен, па никој не може да биде сигурен дали воопшто има некаква безбедност. Значи, со ова сакам да ви покажам дека сепак треба внимателно да ги користите алатките, разумно ги користите алатките, не сакам да ви демотивирам да ви речам дека не треба ги користите, тоа е погрешно и тоа е нешто што не можеме да го спречиме, меѓутоа едноставно треба да бидеме свесни за дел од нештото што може би до сега ете и не ни биле толку страшни, ако сме зборале за борба со несакани содржини и со лажни вести, едноставно ни промакнале, односно не сме ги земале здраво за готово. Ова со Facebook е и нивните маркетинг трикови е навистина фрапантно. Дури јас сум слушнал од колеги кои имале многу непријатна ситуација во говорна комуникација. Особено што знаете, младиве знаат
па и да комуницираат често меѓу себе чисто на англиски. Значи, сум слушнал за неколку случаи кога откако се во кореспонденцијата биле спомнати, значи кореспонденција преку месенџер, значи voice или видео чат месенџер, што е Facebook нели апликација, биле спомнати одредени англиски термини, на пример вила и така натака и така натака, потоа на рекламите на својот профил луѓето гледале спонзорирани постови поврзани директно со тоа. Јас го знам тоа што ми се случи со Gmail. Користам Gmail од секогаш и ден денес го користам и ќе го користам. Имам еден документ во кој се наоѓа во едно корисничко име кое е многу карактеристично. Фрапантно е дека ако почнам во search барот на Gmail да куцам горе, на третата буква веќе ми го дава не само имејлот, него ми го дава и атачментот во Word внатре и ми го означува со жолто каде што се наоѓа наведената фраза. Тоа ми дава дознаење дека сите атачменти кои патуваат на Gmail, со тоа што ја користам Gmail, свесно дозволувам да бидат прочитани од Gmail и соодветно на тоа нели да бидат можеби прочитани. Е, сега тука јас би дал кратка пауза 2 минутки и потоа би преминале кон прашање и дискусија. Да видам, значи, нема никакви прашања, е може со микрофонот да го некој смета. Мислам дека има отворив доволно тема и ме интересира тоа со фишинг и рибарење. Отворен сум на дискусија какви се терминолошките работи. Па ве поканувам и тоа да го продискутира. Никој? Никаква дискусија? Јас сакам да прашам нешто, ако може. Поведете. Во однос на лажните страни, посебно кога станува збор за фишинг на кредитни картички, нели? Добре. Како можеме да ги препознаеме тие страни, кои што се лажни, а кои што едноставно можат да ни направат проблем? Дали се тие адресите кои што ги наведовте во почетокот? Или може, има неколку начини. Прво, она што е стандард, знаете дека во светот постојат два издавачи на кредитни картички, Mastercard и Visa. И она што треба да бидете свесни дека политиката на овие два издавачи е дека процесирањето на кредитните информации секогаш треба да ги прави банката или специјални компании кои се задолжени за e-commerce. Например, такви во Македонија се CPay, кои го користат многу маши банки, или Тутунска банка и така натака. Оно што треба да бидете свесни е дека треба да внимавате во адресата. Прво, дека адресата треба да биде банката која се представува, и дека податоците секогаш ги давате на една безбедна, на која стојат логоа од Visa, од Mastercard, кои се секојдневно проверувани од Visa и Mastercard дека се безбедни. Значи дека во основа сигурноста ви е во тоа. Никогаш не треба да оставите бројот кредитна картички ваши податоци на обичен сайт или на обична форма која може да ја сретнете на интернет. Тоа е едната работа. Друг начин да се штитите себе си
е да активирате сервис кој во повеќето банки е бесплатен, а тоа се така наречени SMS нотификации, кој веднаш кога ќе има некаква чудна транзакција, вас ќе ви испрати SMS. Тоа е добро и за успешни и за неуспешни транзакции и доколку тоа се случи, веднаш да се јавите во вашата банка, они секогаш имаат контакт центри кои работат 24/7 за овие настани. Значи, ако вие добиете SMS порака денеска дека некој проба да резервира $30, а вие не сте тој што го сте го направиле, значи вие сте свесни, вие не сте пред компјутер или не е тоа некаква преплата, значи нема време, нема потреба вие да чекате да дојде извештајот на крајот на месецот, па чекате дали е ова вистина, да? Веднаш треба да се јавите во банката и да тоа го соопштите. Подобро да вие се јавите и тоа да излезе лажна пријава, отколку да се случи обратното и да ви се деси злоупотреба и на крајот на месецот да бидете многу сериозно изненадени од голем број трансакции. Значи, тоа е основната работа. Друго што треба да внимавате и не е поврзано со e-commerce, односно купување на интернет, е тоа што се нарекува безконтактно плаќање. Значи, кажувањето на PIN во јавност, веќе немам потреба, мислам дека да го дискутираме, сите треба да внимавате на PIN-от, меѓутоа ова со безконтактно плаќање во ситуацијава со COVID-19 можеби треба да го адресираме, ви сакал пак да во една минута ви го објаснам. Треба да знаете дека безконтактното плаќање за мали суми се случува без било каква интеракција со вас, осем непосредно допирање на картичката на терминалот. Затоа треба да внимавате каде ја чувате картичката. Например, чување на картичка која има можност за плаќање на во заден джеп на панталони е многу лоша идеја, или во ташната, во женска ташна. Зошто? Затоа што тоа значи дека ако јас земам терминал и ако искуцам некоја мала сума, например, 200 денари, и поминам со терминалот во вашата непосредна близина, например, додека вие сте во Скопје Сити Мол, јас можам да ја направам трансакцијата, ќе дојдам доволно близко за да ја тригерирам трансакција. Доколку вие имате систем за SMS порака, ќе добиете порака и веднаш ќе бидете свесни и ќе се заштитите. Исто така, кога веќе некаде треба да плаќате така безконтактно, секогаш треба да сте свесни дека и секогаш гледате продавниците се трудат, тоа е најтипично е во Веро и во другите големи, дека терминалот е на видно место горе, видлив до вас, и дека всушност вие сами треба да ја допрете картичката за да платите. Лоша идеја ако картичката што има плаќање ја дадете на продавачката пона да ја кликне натака. Ваши права се да искуцате PIN во секое време, вие, и ваши права се да можете да допрете вие картичката. И треба, како кориснички на платежни картички, тие правила да си ги барате. Значи, ама не можете вие сега таму да го искуцате PIN-от да дојдете. Дечки, мрнете го терминалот да ми биде достапен на рака. Нема да ви го кажам PIN-от, затоа што така ќе го чујат PIN-от и ќе го знаат PIN-от секој друг. Исто и со безконтактната. Дајте ми ја картичката за да ја поминам терминалот на 2 метра. Не, затоа што вие не знаете по пат каде се картичката може да биде допрена и вие да бидете изложени на несакани плаќања. Истото е со плаќањето. Вие знаете кога купувате и од каде купувате. Ако купувате од македонски продукти, ќе бидете процесирани од македонци. Ако купувате од странство, треба да внимавате. Ако сумата ви е чудна и многу ниска, веројатноста е голема дека не е таргет вие да купите нешто, него веројатноста е многу голема дека таргет се вашите кредитни картички, односно вашите податоци. Значи, знаете колку кошта едно USB. Значи, ако тоа кошта 600 денари во продавница за IT кај нас, не може вие на интернет да купите за $1. Значи, нема да го добиете тоа USB, ќе добиете нешто што изгледа на USB, но најстрашното е што во процесот на плаќање едноставно нема да има поента USB-то, него тоа $1 ваш ќе чини целата кредитна картичка. Благодарам. Темата рибарење, или сега не се свесни колегите да дискутираме за тоа, за термини? Јас не забележав кој беше во дискусијата, оти презентирав, така да ќе го замолам на темата дали е фишинг рибарење, да продискутираме. Доколку некој има прашање, исто така можете во чет да ја пишате, ќе одговориме, не мора да... Да. Нема никаков проблем јавно да го, мислам, аудио да го поставите. Спремам на располагање за сите вакви прашања. Ова со кредитни картички навистина ми е драго што го поставите како прашање и навистина сметам дека е важно да го знаете, затоа што се повеќе ќе плаќаме така преку терминали и се повеќе ќе нарачуваме онлайн. Мора да биде од таа тема или мене од важни вести нешто сакате да прашате? Слободно, слободно. Јас генерално кога ги кажам вести,
Да, темата е отворена. Се што можам да ви кажам, а што не е строго доверливо или национална државна тајна, ќе ви го одговорам. Да, ми текна еден пример кога зборувавте за лажни вести со фотографии. Е сега, нели, со корона кризата имаше еден куп лажни вести. Сметаа дека, нели, доаѓаат од теории на заговори и така натаму. Моментот ми е фотографијата во Милано, мислам дека беше со мртовечки сандаци, ако се сеќавате, наредени во една просторија во црква, излезе дека тие биле, не биле од корона, туку биле починати мигранти, дека фотографијата била направена пред... Се сеќавате, може би, на таа фотографија? Да, се сеќавам на случај. Е, сега, значи, обично сметаме дека лажните вести доаѓаат од оние теории на заговор, не би од таа матрица. Меѓутоа, прашањето ми е дали е можно обратен процес. Наречеме дека биле мртви од корона, па потоа дека фотографијата била направена како да се од предходна година. Интересно прашање. Не би рекол дека имам, нели, баш прецизен одговор, но би кажал едно размислување кое може би треба да се земе во предвид. Која е поентата на лажната вест? И, односно, која е поентата на вестите? Еве, ќе ја ставам шапката на... Јас сум софтник на портал. За мене вестите се важни, за да моите читатели дојдат на порталот, за да ја имам читаност, за да бидам, нели, најважниот портал. И тоа, може би, ќе ми значи можност да продадам маркетинг, односно пари. Друга опција би било дека јас сакам да пласирам лажна вест, затоа што сметам дека сум политичка опозиција и дека сакам да тоа го направам со цел да нанесам некаква штета на моите политички опоненти. Еве, гледате, ние сме во еден процес на скоро крајен изборен процес во САД и гледаме какви се информации доаѓаат за двата кандидати и знаеме што се случуваше со лажните вести. Мислам, ние бевме и спомнати, нели, и наши жители од Велес беа вклучени во минатиот пат која беа претседателските избори, каде што они дури лажните вести преку серија на портали успеавате да ги искористат за менување на јавното мислење. Тоа е најголемиот ризик и најголемиот проблем со лажните вести. Значи, лажните вести во случајот со корона е да се створи паника. И не би верувал дека е можно обратното сценарио, дека намерно е ставена таква слика за да нели се трне по обратна насока. Меѓутоа, лажните вести секогаш имаат за цел да предизвикаат паника, да предизвикаат политички поени или да имаат финансиски бенефит. Значи, зато имаме такви чудни наслови, кај што вие читате во насловот едно, македонски ве портали, ама едноставно обожаваат така да прават, а внатре има нешто друго. Значи, меѓутоа, некогаш е многу тешко. Еве сега, корона кризава е може би типичниот пример, каде што вие имате еден куп на групи на епидемиолози кои во еден момент во јавноста се пласираат со различни спротивни аргументи. Проблемот е што некогаш делот таа паника настанува поради губење на преводот. Значи, вие читате и во брзината на читањето едноставно одредени аспекти не ги правилно перцепирате и потоа тоа го пренесувате понатак. И вие сега вие можете секогаш да бирате дали ќе ја земете едната или другата страна. Еве, јас лично ќе кажам, јас сум информатичар, за мене светот е бинарен. Значи, за мене светот мора да биде или кец или нула. И јас не можам да кажам дека короната можеме да ја уништиме на некаков начин, кога сум учел доволно биологија и знам како работи вирус. Е, сега, во еден момент јас самиот сум ставен пред предизвикот дека информациите што ги добивам од различни места, на момент повеќе причини, најмногу замор, психолошки притисок, паника околу корона, ме доведуваат на краток момент во една ситуација јас да се посомневам во може би оно што го знам за вируси. И тука доаѓа оној вашиот, она вашата персона, кога вие треба да размислите и да земете реални факти. Да видите што значи носење маска, не носење маска, што значи корона, што значи вирус, што значи не вирус, дали вирусот може да се третира на овој начин, на овој начин, како се пренесува и така натака, како се пресуваат капки вода, физика и така натака. Сакам да ви кажам, значи, во еден момент, околината ваша може да ве натера, да вие почнете да бидете, може би, под влијание на тие лажни вести.
Значи, тоа со ковчезите одекна сериозно. И требаше време, и требаше некој на вистина да потроши време, некој кој го делуваше тоа за премногу брутално, зашто фактот вели дека они имаа голем број на мртви во Италија. И тоа е факт. Тоа ќе ви го потврдат луѓе кои може би биле таму сведоци. Кои, факти кои може би ја лично сум ги видел, слики кои сум ги видел и така. Меѓутоа, тука е важната онаа борба со против ваквите наве и желбата да и после некое време се најде причината и се објасни на јавноста дека тоа било лажна вест. Тоа многу помага во психата на и психологијата на луѓето. Значи, тоа ќе значи дека сепак затоа што ако вие ние видите такви слики, едноставно психолошки ќе пропаднете на глобално ниво и нема да можете понатака да трезбено размислувате, нема повеќе да внимавате и нема да правите активности кои вас ми се чинат логички. Исто е и со, еве, да ќе земеме некои ситуации со загадувањето кои ги гледаме. Значи, не знам, се испуштило некакво загадување нека река и они вас ви праќаат некоја калива плава таму, плаво-зелено или јакова слика од река. Тоа било некогаш кога танкер се насукал во 1835-та некаде во Америка, не разбирате? Меѓутоа делчето од сликата толку страшно делува и вие сега почнувате да реагирате. Вие сте, значи, најдно сваќате леле каде живееме, во која држава живееме, па леле власт, па опозиција, па медиуми, па министри, па фабрики. Ништо од тоа не е точно. Значи, затоа е важно тоа. Затоа ние што може би имаме политика да криеме некако внимание, треба да имаме повеќе сајберхигиена. Затоа што јас го кажувам примерот. Јас еднаш на Facebook постирав линк со цел да ги излажам луѓето. Линкот водеше до обична страна во која беше. Ја го направив тоа многу доцна уноките. Бидејќи имам огромен број на пријатели и пријатели на нивни пријатели, не сакате да знаете на бројката на луѓе што веднаш го кликнаа линкот без воопшто го прочитаат горе предупредувањето. Значи, бројките беа страшни. И затоа јас морам да внимавам, затоа што јас можам да бидам сериозен извор на една таква, несакана ситуација со лажните вести. Значи, ако јас почнам да постирам вести, многу луѓе кои знаат како ја функционирам, кои лично ме познаваат и моите начела ги знаат, може да помислат дека јас што го постирам е вистина. И тука доаѓаме до еден проблем. Тоа е тоа што нели успеат дечките од Велес да го направат на минатните предавачки избори, да изградат мрежа на портали и не само што добро финансиски заработи од тоа, него успеа да влијаат, реално да влијаат, и тоа е факти потврдени со статистика, дека успеале да влијаат на менување на јавното мислење во една толку голема зиме како Соединените Американски држави. А тоа ми беше дека лажните вести обично се поврзани со сензационализм, нели? Ама овдека да. И тоа звучеа, нели? И страшно и двете, без разлика нешто. Секако е страшно, значи... Морате секогаш да проверувате извори, морате секогаш да размислувате, морате да погледнете, морате да внимавате. Значи, на таа фотографија всушност, делче од сликата, која многу малку луѓе ја забележаа, е главниот индикатор дека тоа не се случило тогаш. А тоа е дека на таа фотографија има форман, не памтам точно што беше, ми вика фотографија да се гледа во сценографијата нешто што знаеме дека веќе на одреден период не се прави во моментот. Како да ви кажам, као сега, јас да ви покажам слика од нели на ткачка машина и да ви кажам дека некоја од конфекција во Штип произведува на тоа, вие ќе речете, чекајте, ткачкава машина е приказна 1800-1900 година, не е 2020. Да, тоа има... вие можете, значи, затоа треба, секој се гледа големата слика и секој мора да се... сите работи прочитаат, да се види играта на зборови, некогаш лошиот превод ги одакнува, некогаш други работи. Значи, мора да се биде целосно фокусиран ако нештото ви делува сензационалистички неверојатно. Чуда се случуваат, обично се мали, но се малку. А лажните вести некако те таргетираат да прикажуваат работи кои едноставно не може да се случуваат така лесно. Благодарам. Аха, тоа на телевизија на сликите ги нема повеќе на архивска слика. Да, значи Сонја, одлично прашање. Мене искрено многу ми смета што македонските телевизии, не знам зошто, некои од нив се нели со години најдобри, најмодерни, така натака, како се нивни зборови, немаат асолна архива на своите вести или
па дури и МТВ како национална куќа го има истиот проблем. А, потребата да вие потврдите дека една снимка е на вистина ваша и од кога е. Значи, јас на вистина го кажувам примерот, јас бев вклучен од првото тестирање за екстерно пред многу-многу години, презентирајќи, помагајќи во Ковчагин и на почетокот, бидејќи учениците беа многу напнати, се обидов да ги расположам со тоа што кажува вицови. И во тој момент, еден новинар, кој беше присутен на нештото, ја има сликано таа слика, како јас седам, видно насмеан, учениците насмеани, јас нешто со рацете кренат и раскажувам, и таа слика, 10 години, повеќето новинари и медиуми ја користија како основна слика на своите текстови, кога се спомнуваше екстерно тестирање. И тука го имате тој проблем. Значи, нели, таа не е архивска слика, на таа слика никогаш не пишеа ни кога е направена, ни каде е направена, ни кој е на сликата. Значи, дури и во Кајро ни на телевизија одеше таа истата слика. И, нормално, перцепцијата и од самата слика, која е, нели, во моментот сликува една ситуација, на еден начин е сама по себе непосакувана содржина и лажна вест, од друга страна и перцепцијата на, нели, луѓето, се на некој начин манипулирани. Сите викаат било страшно, било опасно, студентите, односно чисте биле под стрес, професорите под стрес, а вази пласираат слика каде што учениците се насмејани. Значи, вие мислека тоа е професорот, не е точно, јас сум таму во друга функција, меѓутоа сум нели меѓу учениците, гледате, јас сум насмејан, една позитивна атмосфера и се случува до тоа. Постои, треба да постои правило да се референцираат извори, меѓутоа исто како и фамозното правило за користење на лектор и лекторирање на содржини во Македонија не се почитува дословно и мислам дека тука треба ние самите да почнеме да ги притискаме со тоа што ќе им вршиме на некој начин притисок со тоа што ќе побараме секогаш да бидат информациите правилно дистрибуирани, лекторирани и на тој начин да се избориме да секогаш бидат правилно кажени снимки. Значи, ретко кога во дневник ќе видите постара снимка каде што доле ќе пишува архива на телевизијата и сварно се исклучок националните куќи, односно медиумските куќи кои тоа го прават, иако треба да го прават сите секогаш. Дури проблем има кога вие сакате, еве јас некогаш сум посакал да добијам снимка од некаков настан во кој сум учествувал, ако не ја добијам одма дента или неколку дена од која имаат, за жал архивите, видеоархивите на медиумските куќи се малце во завидна состојба, ја немате. Дури да имате снимки, немате баш информации кога се, како се, кој е настанот и така натака. И затоа се случува да некогаш несвесно, меѓутоа некогаш свесно се манипулира на тој начин. Да, ете, ме дополнивте, да, киседењето, тоа стана толку популарно. Ја мислам дека најдобар предлог да ставиме веб камери, да почнеме да стримаме 24/7 од судница, за да така ќе биде најдобро, затоа што вака на вистина тоа ќе се спомне судење и вие знаете дека човекот е во 4 облеки, уствари тоа е веројатно 4 рочишта или не де Боже, секој има снимка од едно рочиште и секогаш таа телевизија дава таа снимка и сите 10 телевизии искача дека ви имате за вистина 10 облеки. Да, доволно е да пишува архивска снимка и мислам дека законски има услови за тоа, меѓутоа тоа сепак мислам дека не постои метода или можеби капацитет на тие што треба да докажат и да го спроведат законот дека тоа треба се направи така. Иначе на вистина треба да пишува архивска снимка, затоа што некоја се познава, мислам, барем чинителите кои се на фотографијата или на снимката, тоа може да го потврди.